Џокерот го даде за овие песни на други. Па добро да убави песни. Сакаш друг да одлучи место тебе? Чија си ќе ја пее? Чија си? Чија си, на кого радости му носиш? Ти. Не треба да исфрли седиштето. Одлично, одлично, јас сум задоволен. О, добар, ова ми се свиѓа. А ниту име не ти знам. Браво, Стефан! Јако, јако. Црно тиквешко. Опа! Ноќеска. Одлично беше. Растај. Се растај. Нек се растаје. Тоа е тоа. Црно тиквешко, одлично. Остај го, доста, доста, остајте го. Црно тиквешко. Чекај, не ми е сега. Не сака. Тоа. Има техника на. Тој не сум ја. Е, добро е Тој ова. не сум ја. Не, не. Тој не сака, тој не сум ја. Ево е на техника на усисавање на две букви. Вака, сега ќе ти кажам, Стефан. Значи, прво, претходно, пред да доеш во оваа емисија, кај беше? Е, тоа не ми се допаѓа. А ти, Живко, имаш многу добра техника на проголтување на две-три букви од песната. Тоа многу ми се допадна. Живко! За Живко оди гласот, добро. Тешко е, знам дека е тешко. Верувај, глава ме заболи. Знам, знам. Мојот глас ќе оди кај Стефан. Значи, третиот судија, госпоѓа Ристеска. Живко, односно Ѓоко, беше повеќе се потруди. Бога ми. Во голтањето, мислам, не во пеењето, не во голтањето на буква. Така. Мојот поен оди заради тоа, заради трудот повеќе. Добро. На него, да. Кај Живко? Кај Ѓоко. Ѓоко е нашиот победник! И нека дојде Ѓоко! Нека дојде Ѓоко! Ѓоко нека дојде! Седи ти тука сега да видиме. Не, шо преш, бе? Живко, чекај бе. Ало, Живко, слушај, како што ги голташе зборовите, така да ги голташ овие сокови, бе. Ајде, доаѓај, доаѓај. Леле, види, сокови уште има. Слушај, а да му даеме Уште толку. Е, 50 сока, и тоа е тоа. Сито, абе, сите овие земај ги. И ако сакаш, имаш вечера со Маријана Станојковска. Вау! Вау!